Почитувани сограѓани, намерата на локалната власт да се продаде земјиштето на Стариот театар и на негово место да се изгради деветокатница предизвика лавина од несогласување помеѓу жителите кои што живеалиштата им се во непосредна близина. Оправданиот страв од нарушувањето на стабилност и невклопувањето на деветокатницата во просторот резултираше со доставено барање до градоначалникот со потпишани над 110 граѓани кои што бараат да се заштити јавниот интерес, да не се превземаат градежни активности за изградба на деветокатницата, а воедно и ја осудуваат одлуката на Советот на општина Велес, со која што мнозинството на ДПМНЕ и ДУИ не ја поддржи иницијативата на советниците од Левица за изградба на парк на таа локација. Барањето на овие граѓани е целосно оправдано и поддржано од наша страна. Воедно би сакале да ве информираме и дека како советници не се откажуваме од намерата да помогнеме во спречувањето на спроведувањето на оваа штетна одлука и со таа цел до општина Велес поднесовме барање за изградба на елаборат за суспензија на спроведувањето на урбанистичкиот план на овие парцели. Со ова му се порачува на градоначалникот Колев да застане и да го слушне народот од чии што редови е избран да го води. Ви благодарам.